Има една народна поговорка која најсликовито ја одразува една реалност, за која веројатно никој не посветува доволно внимание. Ја гледаме реската во окото на другиот, а не ја приметуваме гредата во сопственото око. За се што не ни оди од рака, некој друг мора да е виновен. Кој прави бабароги од нас? Зошто секогаш вината ја бараме кај другиот? И знаеме ли всушност што е соживот? Следува уште една потрага по истата страна. По дефиниција, ако сте национална партија, вие се грижите за вашата националност, така да кажам. Соживот што е за мене? Соживот е да поштое секого и да те поштува. Љубов кон граѓаните. Само се рекламира, да знаеш. Иначе нема соживот. Ние со малку боја и 2 ваљака ќе испратиме оваа порака. Соживотот во Македонија нема да го спасат политичарите. Соживотот во Македонија ќе го спасат граѓаните и исклучиво граѓаните. Многу пати во овие 3 сезони сум се соочил со луѓе кои се обидувале да ми објаснат дека соживотот во Македонија е невозможен. Сум ги слушал внимателно. Сум барал аргументи и знаете што? Како по некое непишано правило, заеднички заклучок на сите нив бил дека другите се виновни за се, па и за соживотот. Ги имало од сите етнички заедници, но некако предничеле македонците. Затоа оваа потрага е по суштината. Ме привлече насловот на иста страна. Повеќе пати сум говорила дека државата, ако има една цел пред себе, општеството ако има цел пред себе, а тоа е да постигне поголема општествена кохезија, тогаш мора да работи на проекти кои што ќе покажат дека луѓето од различни националности, затоа зборуваме тука во оваа емисија, имаат многу заеднички цели, многу заеднички споделуваат заеднички вредности, имаат проблеми и дека треба за тоа да се зборува. Не е до заедничкото толку живење на кое сме ние привикнати, како што реков, туку на това да се учествува, да се има пристап до инструментите на власта. Познато е во политичката теорија дека конфликтите, етничките конфликти, меѓуетничките конфликти избиваат заради 2 важни причини. Ако е малцинството маргинализирано, запоставено или дискриминирано и нема пристап до властот, и како ќе има, например, ако сте малцинство, а со мнозински систем на гласање, секогаш само мнозинството ќе управува со државата. За вакви општества велат, а ние тоа го знаеме и од искуство, дека најголемата опасност лежи во тоа доколку на власт дојде една националистичка или ултранационалистичка партија. Тоа е возможно, бидејќи тоа е во демократските системи тоа е главната ослабост, да кажем. Кога во Австрија дојде една таква партија на власт, европските други држави и партии направи еден голем притисок да се смени таа ситуација. Кај нас 10 години на власт беше една партија која сама се декларира како национална. Сега знаете, тесна е, многу е тенка линијата меѓу национално и националистичка. Зошто? Бидејќи по дефиниција, ако сте национална партија, вие се грижите за вашата националност, така да кажам. А помалку се грижите или не се грижите за оние другите. Ова е едно логично објаснување. Сега сакам да слушнам друго, условно кажано од она другата страна. Ние треба да креираме еден позитивен амбиент кој што ги почитува различностите кои што постојат измеѓу нас, диверзитетот, затоа што тој е многу значаен елемент, особено во услови кога Македонија
значи треба да гради еден таков амбиент кој што значи земјата има амбиции да се зачлени во Европската унија. Тој терен секако дека ги бара овие компоненти пред се да беа градени во едно општество кое што ги почитува различностите кои што постојат во меѓу луѓето кои што значи се дел од една држава. Би требало да се потенцира дека политичкиот фактор недоволно создавал клима за да овие односи се развиват во еден нормален амбиент. Особено свесни сме биле и во последните ситуации кои што се дешавале во Република Македонија. И поаѓајќи од тие значи ситуации, можеби тие негативно влијаат и во средината или во убедувањата или во менталитетот на народот воопшто кажано. Би сакала да мислам и оптимиста сум во тоа дека доколку има волја од политичките актери или од средината која што треба да го смени на некој начин и менталитетот, значи менталитетот на луѓето кои што би требало подеднакво да ги гледат луѓето кои што го сочинуваат општеството на Република Македонија и доколку ние ќе создаваме потенцијали на оваа клима, на овој амбиент, секако дека и не само владините актери, туку и средината и воопшто кажано општеството би требало да го промени поранешната мисла или менталитетот дека има услови да се создава значи соживот. Така е низ оценките на професорските и експертските анализи, но како реално граѓаните сваќаат што всушност е соживот? Да поштоеш да те поштоат сите, а не да го мразиш да те мрази, за ништо да го тепам, за ништо да му украдам, за ништо не е тоа соживот. Соживот е да поштоеш секого и да те поштува. Само се рекламира, да знаеш. Иначе нема соживот. Секој си влече за својата нација. Дај Боже да го има, дај Боже да биде убаво. И треба да се живее, без разлика. Луѓето не се гледат нити по боја, нити по нација, нити по вероисповест. Сите сме исти како луѓе. Соживот што е за мене? Сложување со сите луѓе, без разлика на сите нации, боја на кожа. Љубов кон граѓаните. Меѓусебен живот на еден простор каде луѓето комуницираат, се разбираат, се почитуваат. Тешко прашање. Соживот е да живеат сите луѓе заедно, да имат еднакви права, да се искажуваат, исто да имат можност да се искажат, да нема говор на омраза како по утакмици каде што дозволуваме да има, тоа мора да се укине. Меѓутоа никому не му е гајле. Тоа е соживот за мене. Граѓаните генерално ја имаат оваа слика за соживотот. Следната моја дестинација во основа пак треба да биде најдобриот одговор на оние кои скептично ме разубедуваа. Тоа е една приказна која во суштина ја има искреноста, а тоа е темелот за се понатаму. Оно за што го снимам овој клип е овој графит зад мене, пишува смрт за шиптари. Сега вака. Живееме во Велес, градот на Рацин, кој сам по себе, во своето дело, изобилува со космополитски пораки. Јас сум голем почитувач на делото на Рацин, јас сум голем велешенец, го сакам Велес, заљубен сум во него и не сакам да живеам во град каде што има вакви и слични графити. Особено не каде што учат деца и каде што се испраќаат погрешни пораки. Да сум професор во ова основно училиште би се срамел, да сум дел од водството на градот исто така би се срамел. Александар според мене е личност на оваа 2018 година. Година со многу гнев и омраза. Сакам да го запознаете и вие. Кажам искрено, беше чест да ве запознам после оној ваш гест. Од каде мотивот да го направите тоа? Па, тоа излезе, седата ситуација беше сосема непланирана, сосема случајна. Една вообичаена прошетка низ градот со мојата сопруга и патот не водеше покрај едно основно училиште во Велес. И буквално на влезот на основното училиште, таа зграда се наоѓа спроти влезната врата, увидовме надписот "Смрт за шиптари". И во моментов проработува тоа родителско, човечко, како сакате наречете го. Некој некому посакува смрт на влез во училиште. Јас имам два сина, родител сум,
И првата помисла ми беше, Боже, како би реагирал мојот син, ако пред неговото училиште некој напишал смрт за, не знам, македонци, каури, како веќе. И таа нелагодност родителска, таа непријатност ме натера да се договориме. Што ќе правиме со надписов? Ајде го избришеме. Тоа е најмногу што можеме да направиме. Иако стоел таму, кој знае колку. Отидовме во првата продавница, со последните пари, морам да кажам, купивме поликолор, ваљак, отидовме, го снимивме клипот и натаму се е историја. Тука има денес уште една работа. Нешто слично. За жал. Иако сме сега во Скопје. Иако сме во Скопје. Да. Ги има, да бидам искрен, на многу места, ама има и веројатно совесни луѓе па ги бришаат. Ние имавме видено уште неколку, па додека се спремавме за емисијата беа избришани. Па тоа е за пофалба во секој случај. Ако е тоа избришано од општина Карпош, да ги пофалиме луѓето, ако тие ги избришале, ако не, граѓаните на Карпош за само иницијативност. Бидејќи ваквите графити никаде не водат. Која е пораката на еден ваков графити? Пораката е некој да исчезне, да умре, да го нема. Некој непознат, што не го познаваме. Па, ако е некој сведок, тогаш ние што живееме во Македонија сме живи сведоци, еве го свеже примерот се уште не е изладен што би се рекло, за тоа како се губат животи поради вакви пораки. На некого ова му делува како некој нешто напишал и дури не им се осврнуваат луѓето на овие пораки. Овие пораки се многу страшни. Ајде да работиме ние. Тоа. Еден тебе, Да. еден мене. Како реагираа луѓето? Тоа видео, мислам дека имаше многу доста прегледи. 160, 170.000 прегледи. Коментарите беа Коментарите 99 позитивни коментари во принцип. 5 имаше негативни коментари. Минеме покрај овие работи, покрај оваквите пораки и не реагираме никако. Тие како да ни станаа секојдневие. Како да се навикнавме Да, на тоа. како да се навикнавме на нив, за жал. И првиот момент кога некој ќе го сврти вниманието, кога ќе акцентира некоја состојба ваква и слична, тогаш сваќаме дека нешто не е уред. Зошто во принцип кај нас секогаш имам некој чувство дека кога нешто не ни оди, како народ, како различни народи, вината ја бараме кај некој друг. Не знам, се согласувам со тоа. И би се надоврзал кога не ни оди како народ или и кога се караат политичарите. Да. Моje лично мислење е дека тогаш почнуваат тепачки, тогаш почнуваат бодење со ножеви по автобуси, тогаш почнуваат работи на кои вообичаено не сме навикнати. Политичките превирања имаат директен импакт врз однесувањето На младите? на младите особено. И има уште една работа. Сега не може би за пофалба, еве нека биде малку по критика. Ние по ете тој фамозен клип со графитот, во пораките што ги добивавме, ни беше сигнализирано. Има вакви графити во Куманово, не знам, има во Штип, има во Скопје. Како да ве најдеме, како да ја најдеме вашата испостава, не знам како да... Да дојдете да ги Да, брижете. да дојдете да ги избришете. И ние дојдовме на идеја во поголемите градови во Македонија, чисто како пилот проект, да направиме јадра на активисти кои би излегувале во пресет кога има ваква ситуација. И тука дојдовме до проблемот, за кој исто така јас не бев свесен. Нема институција во Република Македонија на која може да и се обратиме за да добиеме поддршка, било каква поддршка, било каква логистика. Ние немаме установа, центар, не знам, министерство, агенција, било каква, која се занимава со унапредување на соживотот во Република Македонија. А полни ни се устите со соживот Македонија за сите и така натаму и така натаму. Значи ние институционално всушност не работиме како држава на тоа. Еве, дали можеме да се потсетиме која институција би излегла во пресет на нешто вакво? Не. Нема, не постои. Сега не сум јас тој што би ги уредувал идните влади. Арно, ама
ми се чини дека во Македонија е дојдено време за формирање на Министерство за соживот. Ние тука мислам дека сме завршени, ама имаме уште еден графит кој што има слична ваква порака, меѓутоа од другата, условно кажана, етничка група кон македонската. Тогаш ќе одиме и на тој да му пресудиме. Ајде. Ова место, иако ова можеби е повеќе скриена порака, но сосема јасно е кому е упатена. Да, апсолутно. Тие 160.000 луѓе кои го изгледаа клипот, позитивно реагираа. Арно имаше меѓусебни зајадливи коментари. Се сеќавам помеѓу двајца мои пријатели, Facebook пријатели, но со различни погледи, различни ставови, кои почнаа да се обвинуваат меѓу себе на мојот Facebook профил. Опс. И после почетното, нели, спомнување на членови на фамилија, како што тоа обично бива, ние работите на балкански начин. Почнуваме да ги решаваме. После некои 20-30 реда, откако омекне разговорот, тие завршија на заеднички ручек во чаршија, на кебаб. Значи има... Пораката е дека луѓето... Сепак може да се... Луѓето можат да се разберат само ако разговараат меѓу себе. Исполнате претходно дека сте имали иницијатива за... Нашата идеја беше образованието нека се грижи за луѓето кои одат на училиште. Но родителите се битна алка во целиот процес на соживот, кога веќе зборуваме за соживот. Идејата беше родители од сите градови во Македонија да се соберат и во секој град буквално да направат по едно јадро кое ќе бдее на соживотот во градот и кое ќе интервенира кога ќе забележи вакви слични пораки, говор на омраза во урбаните средини. Бидејќи родителите најубаво можат да делуваат на своите деца, особено кога во годината рана се младост. од дома почнува. Се почнува од дома. Ние со малку боја и 2 ваљака ќе испратиме оваа порака. Пораката ја испраќаме до сите оние кои се загрижени, на кои им значи животот во оваа заедничка Македонија. А исто така ова бришење нека биде и опомена, нека биде и укор кон сите оние на кои устите им се полни со соживот, Македонија за сите, заедништво и така натаму, а истовремено освен декларативно ништо друго не можеме да видиме. Значи, со животот во Македонија нема да го спасат политичарите. Со животот во Македонија ќе го спасат граѓаните и исклучиво граѓаните и само тие. State of mind, што викат луѓето, тоа е една органско постоење на луѓето во едно општество и зависи која е динамиката на живењето на тие луѓе и како функционално таа динамика се претвара во институциите на државата. Соживотот за мене не е интимна природа. Соживотот за мене е од функционална природа. Искрен соживот во смисла на заедничка агенда и заеднички напредок може би постои кај дел од македонската популација и дел од албанската популација која се врзува за оваа оска ЕУ и НАТО. Тоа е може би некаква заедничка идеолошка оска околу која имаме, условно речено, некаков наднационален консензус. Другите делови се се уште тензични, конфронтативни и со различни етнички агенти. Јас верувам дека постои искрен соживот во Македонија, бидејќи, како што ви спомнав, таа органика е многу битна. Органиката само по себе е искрена. Друго е што другите елементи во таа органика го претварат соживотот во политизирана состојба, во состојба што може да биде корумпирана понекогаш. Значи, надворешните влијанија се тие што соживотот го детерминираат каков ќе биде. Дали ќе биде прогресивен тип или дали ќе биде од многу дефетистички тип. Македонија се уште млада демократија, се уште е, условно речено, експеримент во мултикултурно општество. Ние тие граници, таа комотност се уште треба да истражиме до крајот. Се уште е многу политизирана етничката агенда, се доживува како директен ксенофобичен напад кон
кон другиот етникум, така што мислам дека тие детски болести малку треба да ги преживееме за да видиме дали политиката откако ќе ги надминеме овие условно речено детски болести се уште ќе доминира врз етничката агенда. Јас како Аделина сум била дел од еден конгломерат на држави, бивша Југославија, и сега сме заедно дел од една многу помала држава и ние заедно сме ги надминале многу препреки во државата и јас мислам дека ако повторно ги поставуваме истите прашања, тогаш тоа докажува дека ние се уште не разговараме за овие прашања во општеството. Да, имаме капацитет да ги надминуваме, бидејќи ги надминуваме заедно, нели? Друго е кој е квалитетот на тие големи чекори. Да, искуствата покажуваат дека постои капацитет за надминување на проблемите. Но зошто? Се уште вината ја бараме кај другиот, различниот, кога нештата не ни одат од рака. Затоа што е така најлесно. Затоа што е најлесно да не признаете дека сте вие виновни, туку да субституирате една теза од способност и од напредок со тоа дека некој ве кочи или дека некој има некаква различна агенда од вашата. И знаете како кога на политичарите ќе им покажете нешто што е политички опортуно, потоа тие се држат само за тоа. Затоа што недоволно се почитуваат себе си и недоволно ги препознаваат сопствените мани и недоволно умеат да ги прифаќат сопствените мани и сопствените дубиози што ги имаат. Во моментот тргнувајте од себе си, кога ние ги признаваме, ги прифаќаме сопствените мани, многу полесно го прифаќаме и мањкавиот друг со маните и со сите негативности што ги носи. И затоа нели префрлуваме вина на другиот. Вината треба да се најде во себе си. И како заклучок сакав да знам во кој правец е вредно да се движиме или што може да биде наш наднационален интерес. Кај нас има многу потреба да се креира тој амбиент кој што создава пред се мир меѓу луѓето, кој што ги почитува, значи, верата, почитување на културата, на јазикот, па дури и политичките убедувања на луѓето, слободен пристап измеѓу односите кои што треба да ги имаме како луѓе, но недостасува една позитивна волја која што пред се треба да се гради на институциите на државата, треба да се воспоставува, а истата треба истовремено да се значи да се практикува како ниво на комуникација помеѓу луѓето кои што го сочинуваат нашето општество. Постои желба кај она што е кај елитата, така да ја речам, културна, научна, новинарска елита, она што е видливо горе. А тоа е важно, бидејќи некои проекти како што се Европа, да ја земеме Обединета Европа или да речеме Обединета Македонија или интегрирана Македонија, тоа е сепак на почеток барем работа на политичките елити, кои може да се залагаат за лошо нешто, имало и такви случаи во историјата, но може да се залагаат и за нешто добро, кој ќе им донесе добро на граѓаните и на земјата, а пред се мир и стабилност. Значи, еден проект на елитите треба, тоа е процес да стане и проект на граѓаните. Македонија е, да кажам, ексклузивна по оваа приказна, но не мора да значи дека соживотот е ексклузивен. Okay? Тој останува органичен, бара функционален систем и бара тој систем да биде почитуван. Okay? Тоа што ние некако не успеваме да го градиме, почитот кон системот, што на некој начин ќе се претвори и почит кон државата. Малку теоретски, меѓутоа мислам дека практично во текот на овие 15-20 години колку живееме заедно, сме ги научиле границите на пристојното однесување како комши и како сограѓани. Така што не мислам дека во таа смисла сме ние премногу кревки. Ние имаме повеќе проблем и интраетнички, македонците се поделени, албанците се поделени по прашање тоа каде треба да оди државата, а не преку етничките граници. Наднационален интерес е токму ова што се случи сега, а тоа е голем број граѓани од албанската и од другите националности, да речеме, да гласаат, да застанат за една партија македонска, која е претежно македонска, да речем, нали, има и албанци, турци, има таму и други, подпредседателот им е албанец, но ајде да кажеме дека мнозинството се македонци.
И гласачите застанаа за таква партија која нудеше решавање на овој спор со Грција, излегување на Македонија од изолација, подобрување на односите со суседите, членство брзо во НАТО и почеток на преговори во Европска Унија, и тоа веќе говори дека националното се ставило малку на страна и некои други вредности, еве овие за кои говорам, превладале. По мене наднационален интерес на сите етнички групи е да живееме подобро. Прашањето кај различните етнички групи е која е цената која сме подготвени да ја платиме за тоа. Албанската етничка група не е многу засегната од прашањето со името и од тие национални интереси. Македонската група не е загрижена многу заради тоа што албанците се подготвени таа цена да ја платат. Тука имаме конфликт кој не е кој до пред некој време не беше во нијанси, туку беше диаметрално спротивен. Албанците беа подготвени да го жртвуваат името за брз напредок, македонците беа подготвени да го жртвуваат напредокот во ЕУ НАТО за името. Децата, тоа значи судбината на државата. И на крајот, треба да запомниме една работа. Соживот не е нешто што се прави од љубов, туку од интерес. А ние овде во Македонија имаме заеднички интереси. Најпрвин да се ослободиме од заробеноста во партиските интереси. Тоа е еден чекор до истата страна. Секое добро, се гледаме следната недела.